Значајно е паднат интересот за редовната имунизација против детски болести во Куманово, информираат од Здравствениот дом. Повеќето родители сега во пандемијата, меѓутоа и предходно одбиваат навреме да ги вакцинираат своите деца. Најчесто се колебаат за вакцината МРП поради предпазливост од појава од аутизам. Надлежните проблемот го лоцираат во антикампањата која се води на социјалните мрежи. Здравствените работници загрижени велат, поради недоволна имунизација почнаа да се враќаат заразните болести, кои со години не биле застапени. За да биде успешна, значи, некоја имунизација, ние спроведуваме, значи, треба да имаме опфатност над 95% од население или тука конкретно за деца. Меѓутоа, со годините, како што кажавте, значи бројката се намалува, дури имаме паднато испод 70 за некои вакцини и испод 50% опфатеност. Конкретно, најголема отпорност имаме за МРП вакцината, која што се дава на 12 месечна возраст. Родители ја одбиваат, ја поврзуваат со аутизам. Заради тоа, исто така, би сакала да упатам еден апел, значи да дојдат, да се информираат, да видат, бидејќи вакцината не е причина за никакви болести, туку таа штити од болести и бидејќи имаме недобра опфатеност, значи со вакцинација, почна да се појавува туберкулоза и некои други болести кои што со години наназад ги немаш. Апелирам да се јават и кај нас и кај колегите да се информираат, да прашуваат. И согласно анализите, Куманово заедно со Скопје и Тетово е меѓу градовите со најмал процент на опфатеност со вакцината МРП. Лекарите со апел родителите да не ги избегнуваат редовните вакцини, бидејќи со тоа може да создадат и компликации кај дечињата. Вакцината МРП има три компоненти: морбили, рубеола и паротит. Паротит, народски тоа се заушки, кои што се, значи, редицирани не постојат, значи, овие години наназад. Меѓутоа, многу важно е да знаеме дека кај машките деца даваат компликации орхиепидидимит, бидејќи паротитот е вирусно заболување, нема лек. Тие, значи, деца машки кои што ќе заболат од паротит, имаат компликација, значи ги осудуваат родителите на стерилност. Заради тоа сакам поубаво, значи, да се информираат, да знаат дека придобивката е голема. Исто така и тука втората компонента рубеола е важна и за женските деца, бидејќи во текот на бременоста, доколку се зарази мајка со рубеола, се раѓа плод со конгенитални малформации. Откако почна епидемијата, значи школската вакцина не оди повеќе на терен, туку дечињата со своите родители одат примат вакцина во Тодемендол, каде што се одвива школската вакцинација. Можам да кажам дека сме задоволни, за разлика од тука, бидејќи процентот на вакцинирани деца со МРП таму е на задоволително, преку 80% е опфатеноста. Така да, убаво е, убаво оди, иако е време на пандемија, се организира, работиме и таму во две смени, да не се создаваат гужви, например, и да не се оди во училиштата, бидејќи и знаете дека и сепак во училиштата нема убави услови. Сепак амбуланта си амбуланта и заради тоа и сме задоволни. Редовната вакцинација на децата е еден од условите за пријам во детските градинки. Родителите кои одбиваат имунизација можат да се соочат и со казни.